Здраво, другари, добре дојавте во мојот нов влог. Се стационира вака за да го стартувам денешниот влог, во кој што искрено ни не знам што ќе се случува. Меѓутоа сакам во текот на овогодинешниот влогмас да објавувам некако повеќе влогови, па одлучив да ви се снимам и кога немам некои сериозни планови. Денеска е 4 декември, ако не се лажам. За нешто помалку од сат време треба да излезе влогмасот број 4, во кој што всушност ви соопштувам дека имав корона. Вчера официјално излегов од изолација, меѓутоа за жал не успеав да го забележам тој моментот и бев онака превозбуден и едва чекав да излезам од дома. Као што можете да забележите, бев да си ја средам косата, се шишав, бев на кафе со една другарка, бев кај Силјан, другар ми, седевме до 4 сабајле, гледавме онака концерт на Бионсе. Бев у некој бутици, си купив некој капут, буквално од како ми се јави матичната дека можам да излезам од изолација. Тоа беше на К1 попладне. Се вратив дому 4 сабајле и ни на памет не ми падна да земам да влогувам. За жал, пак ќе кажам, би било интересно да можев да го забележам тој момент. Меѓутоа како и да е, денеска ми е втор ден на слобода. Моментално е на кај 5. Се истуширав и одлучив да излезам. Сакам да тркнам до базаро и некои продавнички во кои што можам евентуално да најдам нешто новогодишно. Време е просто да поднакитам нешто собава, да ја почувствувам таа предновогодишна еуфорија. На кај 7 би требало да се видам конечно со Ивона после повеќе од 2 недели. Се договоривме да тркнеме на некој кафе и вечер не знам што ќе правам, валјда ќе се приберам дома за да го монтирам она што активно ви го снимам и се надевам дека ќе имаме уште еден успешен влог. See you later! Фасцинантно е тоа што додека бев во изолација, времето беше преубаво, онака као денски имаше и сонце и сега кога излегов почна да врне. Супер! Стигнав пред базара и пред да излезам мора да се опремам. Така што, let's go! Искрено нема ништо посебно, она што успеав да го видам на интернет го немаат на лагер. И да, постои уште еден проблем, а тоа е што со Ивона се договоривме да пиеме кафе теку 7, а моментално е 5 и кусур. Ја очекував малку повеќе да се задржам у базаро, меѓутоа стварно нема ништо посебно, прито има многу луѓе и без разлика на тоа што претпоставам дека имам антитела, не сум спремен да се гурам у гужви, особено не е за да купам елка или новогодишни украси. Така што ја најверојатно ќе тркнам до некој маркет да изнапазарам некои потрепштини за дома, затоа што моите се уште у изолација. И да, заборев да напоменам дека влогмасот е оној период од годината кога сум осуден да се снимам пред други луѓе и тоа е онака као мега гига непријатно, особено у Куманово. Така што, pray for me! Welcome back. Да, ова е твое прво појавување у мојот влогмас годинава. Cheers. Послужате се. Ајде, да се видиме ние па ќе ви се јавам показ. Завршивме со кафето и дојавме у Wannabe Shopping. Еве единствено што можам да си примештам. Одвратно. Бибе, на гълка. Амари нега лупај. Не да видиш дали не. Кликбейт, Ивона е трудна. Се сликавме, драги гледачи, во огледало и сега ќе ви ја ставам сликата да видите овде. It's Christmas time, shake it up, shake up the happiness. Но су убави, нели? Не сакам овакво едно, ќе ми купиш? Ова не може на мал прст да го стави. Ја, што покушаваш да направиш? Светлувајќи ќе е страшно лошо. Ици, добра ли си бе, другар? Сите вие што знаете каде можам да најдам баш вакво, идентично вакво огледало, ве молам контактирајте ме. Please! Ми треба за соба идентично вакво огледало, фала. Само да ви јавам дека јас си купив некоја бела полуролка, а Ивона... Ја за брат ми капичка и за бебенте црапчки. Ето така. Oh, anything. Завршивме ве со шопингот, идам на кај паркинг да си ја најдам колата и си бегам на кај дома. Се мислам дали да поменам негде да земам нешто за јадење, ама валјда не. Така што не се слушнеме од дома.
Hello people! Се прибрав дома и сакав само да ве апдейтирам, да ви се јавам дека сум се прибрал, да не ме мислите. Направив кафе да пијам, гледам некој видео на YouTube кој што објавил кој како го тера влогмас од годинава. Баш би сакал во коментар да ми напишете чии влогмас следите и дали уопште следите нечи покрај мојот. Денеска го објави видеото во кое што ви соопштив дека имав корона. Сега слободно можам да кажам имав корона, а не имам корона, затоа што излегов од изолација. Бев до Вајкики, си купив некоја ролка, тоа мислам дека ви го снимав. Вчера си купив еден капут, па сакав некаква бела ролка за да имам со што да го комбинирам. Се видовме со Ивона после скоро 3 недели. Бевме на една пијачка у паб и се возикав малце низ градов лево-десно, затоа што тоа ми е онака као омилениот дел од денот, кога сам со себе у кола ќе излезам да се возам со гласна музика. И се прибрав, сватив дека немам доволно материјали за денешниот влог, односно материјали од денешниот ден, што значи дека влогот ќе го продолжам и утре, па некако двата дена ќе ги спојам у еден влог. Што значи дека во меѓувреме ќе гледате некое статично видео. Утре планирам да објавам прв дел од Машки разговори со Марио Рангеловски. Во недела здравје Боже ќе излезе петиот дел од вашите паранормални искуства. Тоа е едно од најбараните видеа. И евентуално влогот ќе го гледате у понеделник. Тоа е што е, ништо, ќе ви се јавам са бајле затоа што не планирам да излегувам, ниту планирам да правам нешто интересно. Не знам што ќе правам, како и да е, ќе ви се јавам са бајле. The next day. Добро утро, добри луѓе. Станав пред некој 20 на минути, направив кафе, направив чај, кафето го испив, сега чајот е наред. Не можам да дојам при себе затоа што бајаги лошо имам спиено. Заспав на кај 3:30, станав у 8:30. Меѓутоа тоа е што е во 12 денеска за промена треба да го објавам влогмас од број 5, па се проверувам дали се окей, чекам Мацо да ми го прати тамнейлот и тоа е да се освестам, па ќе видам што ќе правам текот на денот. Надвор времево е очајно, магла, буквално ноќ. Како и да е, добро утро и ве носам со мене тек на ден. Другари, добро утро од мене уште еднаш. Додов на спомен Костурница, не знам колку тоа ви е познато како локација на вас што не сте од Куманово. Меѓутоа тргнав до продавници и сватив дека изгреало сонце. Не можев да му одолеам, се вратив дома, се истуширав и еве излегов да се прошетам, да се разодам, затоа што неам одено као скоро 3 недели и повеќе од неопходно ми онака да се прошетам на воздух. Ке речев чист воздух, меѓутоа далеко е чист. Моментално е на кај 11, 12, не знам. Ке да малце да искулирам, да измедитирам и ке се чуеме покасно. One hour later. Другари, само да ви се прејавам, дојдов у Алфи, тоа ви е као некој маркету кој што се продава буквално све и свашта. Со надеж дека ќе успеам да шопингувам нешто новогодишно. Вчера имавте можност да видите дека не најдов ништо у базаро и сега дојдов овде. Ми делува кога да има прилично гужва што никако не ми се допаѓа, така што ќе бидам брз, ќе влезам само да разгледам, ако нешто имам можно е да купам, ако не ќе тркнам до Скопје, до Джамбо, затоа што ќе дојде нова година, дури ја да најдам соодветни украси и елка. Ајде ќе ви снимам ако има нешто интересно внатре. Верувале или не купив буквално ништо. Има навистина голем избор, но цените се релативно високи за мој вкус. Утре ќе тркнам до Джамбо, да видам и таму како се движат цените и каква понуда генерално има. Па ако евентуално не најдам ништо у Джамбо, ќе се вратам овде за да купам некоја елка, можеби и украси за да испонакитам дома. Скроз заборев дека влогувам. Само да ви јавам дека стигнав дома, моментално е на кај 8. Јас се прибрав на кај 4. Ручав и буквално се комирав, станав пред некој 20 на минути, испив кафе, моментално јадам палачинки. Во најавата на денешниот ден веќе ви кажав, баш лошо спиев и многу кратко спиев.
и буквално се комирав, се станав и се трудам некако да дојдам при себе затоа што реченица не знам да се оставам. На кај 9 се договоривме со Кети, Силјан и Ивона да се видиме онака сите заедно, да си поседиме, да наздравиме. Така што ете, можеби ќе ви се јавам нешто подоцна кога ќе се собереме сите заедно, ќе седиме кај Силјан, можеби и не, затоа што не секој од нив сака да се снима и просто не сакам да нарушувам приватност на луѓе. Ако се случува нешто интересно, секако дека ќе ви снимам. И тоа е тоа. Се слушаме покасно. Леле, ако не работи. Леле, ако не работи, бабичка. 3:30. Работи оној доле, зелено. А оној доле мој на воду иде авто. Ма беруде пала манде чаје. Чајорие. Во гитара. Абе, сеќаш ли се оној видео каде што повраќаш, што требаше да го ставиш? Да, још го чувам. Година дена подоцна. Или Постои кажеш едно видео кое никогаш не го објавив на YouTube. У овој кафице случуваше целава церемонија, не можете да видите, окей. Као има свирка Ивона со бендот и ја отидов на една пијачка. Викам, Марио, ајде дојди на свирка, знаеш, као имаме до Кармел, не знам како се викаше локалот. Ајде ќе поменам на едно пиво, као не сум среден, као не. На Добро. работа бев стабајле така. 2 hours later. Повраќав у веце и затоа што бев толку внесен у влогмасот, јас земав да се снимам, али у тој момент не бев свесен дека тоа никош нема да излезе, али се снимав и уште го чувам тоа видео и нема да ви го покажам. Само одвратно е да ви покажам како повраќам. А куде идемо? У Фрешле? Немам појма куде иде. Чајорие. Што е? Кажу да сам имал на набор. Па така нешто, волим те. Зашто мислим на тебе, имам своје проблеме. Иначе може да ти си искоментирав затоа што не носиш појас. Носу појас. А, може да ми искоментирам зашто Ти ли не носиш? А унутре има 4 кифли. Ивона, брат.